Премиерот Зоран Заев денес најави намалување на ДДВ-то од 18 на 5% за еден од основните домаќински енергенси, со што цената на струјата до Нова година најверојатно ќе остане иста. Ние, како земја, мислиме дека на излезот од корона кризата треба да направиме сѐ да нема покачување на цената на струјата, барем не до крајот на оваа година. Тоа се сериозни, големи стратегиски одлуки кои што државата ги носи, се одговорни политики, заедно со намалувањето на ДДВ-то, кое што го гледате дека некаде од 1 јули ќе биде од 18 на 5% ДДВ за електричната енергија. Токму преку ваквите механизми овозможуваме социјална стабилност на граѓаните. За разлика од струјата, потрошувачите на дизел горива ќе имаат зголемени трошоци, бидејќи секој литар дополнително ќе се оданочува со 3,5 денари. Причина за ова е формирањето на еколошки фонд од кој треба да се финансираат проекти за обновлива енергија. Преку една ваква еколошка такса, средствата ги алоцираме директно во фондовите за инвестиции на обновливи извори на енергија, но истовремено и за амортизација при либерализацијата на пазарот на струјата. По долгата неизвесност, денешната изјава на Заев веројатно ја урива и последната дилема дека покачување на цената на струјата ќе има, но во граѓанскиот буџет нова дупка се отвара кај потрошувачите на дизелот. Овде е сѐ извесно, бидејќи државата планира на 25 милиони евра по овој основ.